Почитувани опозиционери, користењето на работата на РЕК Битола за дневно-политички поени и не би било паметен потег, но ние работиме. Вложувањето на оваа власт во РЕК Битола е голема и значајна. Реализирани се повеќе инвестициони вложувања, како што е модернизацијата на турбоагрегатите и ревитализација на ТЕЦ Битола за намалување емитување на сулфур диоксид. Направен е проект за топлификација на Битола, Новаци и Могила, нешто за што СДСМ ниту размислуваше, па немаше изработено ниту проектна документација. Проектот за топлификација е реалност и интензивно се работи на негово имплементирање. Ова се вистински решенија со кои се решаваат вистински проблеми. Со работа. Тоа е односот на ВМРО-ДПМНЕ кон нашата земја и тоа граѓаните го препознаваат и потврдуваат на девет последователни изборни циклуси.